Кристина Катеве, добро вечер, почитувани гледачи. Капетанијата од Охрид ќе ги контролира и пловните објекти на Тиквешкото езеро. Синоќа на оваа тема се одржа трибина за едукација на собствениците на пловни објекти. Ке се стави ред во пловитбата на најмалку 300 пловни објекти на Тиквешко езеро, кои до сега тихино се движеа. На трибина во градот на виното, капетанот на капетанијата на пристаништата во Охрид, Горан Устијановски, кажа меѓу другото и за тоа дека инспектори на капетанијата заедно со полицајци опремени со полициски глисер ќе вршат контроли во оваа вештачка акумулација. Целта е најпрво преку едукација, а потоа и со обука и полагање на испити да се подигне свеста за поголема безбедност кај оние кои пловат по езерото. За најнесовесните и дрските ќе се дуваат и санкции, а казните не се мали. Пловитбата не е едноставно седнување на чамец, ставање на чадор за сонце и пловење, рече капетанот на капетанијата која функционира во склоп на Министерството за транспорт и врски. Тој нагласи дека луѓето не треба да се плашат од контролите, бидејќи на стартот се започнува со едукација. Трошоците кои треба да се направат заради почитување на законот не треба да значат трошок, ами напротив, вложување во безбедноста своја и на околината. Многу несреќи и хаварии доаѓаат поради невниманието на луѓето или нивната недоволна едуцираност, како и од техничката неисправност на пловните објекти, додаде Устијановски. Кавадарецкиот градоначалник Александар Панов изрази задоволство што ќе се стави ред во пловењето на Тиквешко езеро, кој своевремено го нарекуваа и дивиот запад. Едрење и кајакарење, запознавање и друштва со природата, во замена за прекумерно седење пред компјутер или некои други пороци, ова ќе им го понудат на тиквешките млади од Едриличарската и Кајакарската федерација за кајак во мирни води во Македонија, кажа на трибината председателот Стефан Ставрев и Митко Пендов. Сите овие активности се во насока на потикнување на развојот на наутичкиот туризам кој станува тренд во светот. Тие се во соработка со градоначалникот на Кавадарци Александар Панов и бизнисмени заинтересирани за оваа работа. Градоначалникот на Општина Кавадарци Александар Панов ја подржа одлуката за воведување на контрола над пловните објекти на Тиквешкото езеро. Пловитбата не е едноставно седнување на чамец и пловање. За да нема несреки, потребна е едукација, рече во изјава за медиумите капетанот на Охридската капетанија Горјан Устијановски. Пред некое време имавме средба во капетанијата во Охрид, на која што со капетанот на капетанијата во пристаништето Охрид или институција која што е во надлежност на Министерството за транспорт и врски, се договоривме да еве тие како нова постава, односно како луѓе кои што се одскоро избрани на ова нова функција, да бидат присутни во Кавадарци. Бидејќи Кавадарци е еден од градовите во Република Македонија кој што има езеро, кој што има над 300 пловни објекти по езерото, кој што до сега, да не речам, стихино се движеа, правеа како што сакаат и како сакаат, и можеше било кој да ги запре, да ги контролира и така натаму и така натаму. Значи, имав чувство дека имаме едни несредени односи во однос на сите пловни објекти. Имав чувство и тоа го тврдам дека многу од тие луѓе кои што се собственици на чамци или ретко од нив има кој што е едуциран за таа работа. И токму заради тоа се договоривме со капетанот на капетанијата во пристаништето во Охрид да направиме една едукативна средба на која што најнапред сите кавадарчани или оние кои што се движат по Тиквешкото езеро ќе бидат запознаени со нивните права и обврски, ќе бидат упатени на законодавството кое што ги определува рамките на нивното функционирање. И на некој начин ќе имаме луѓе кои што ќе бидат многу поедуцирани и ќе се грижат за себе прво, а потоа и за сите оние кои што ги возат во чамецот, а и оние кои што се во Тиквешкото езеро. Би сакал еве тоа да го споделам со вас, со една моја импресија во Албанија. Знаете дека до пред десетина години во Албанија се возеа шпедитери, а сега наеднаш дојдоа на мерцедеси. И токму заради тоа, кога ќе отидете во Албанија, ќе видите многу венци на патиштата, затоа што тој премин од запрежни коли на други превозни средства беше многу брз, без да имат некоја едукација. И вие сите знаете дека во Тиквешкото езеро има многу данок земено во човечки животи, токму заради неедуцираност на нашите луѓе. Ова го правиме токму во правец да се грижиме за здравјето и животот на и телесниот интегритет на нашите сограѓани, а секако преку нивната едукација и преку тоа како основа да развиваме и туризам, да ги развиваме и спортовите, и токму заради тоа еве гости ни се и двајцата председатели на Едриличарската федерација и на кану кајак на мирни води.
Луче, кој што веќе тоа го имат развиено и се председатели на Федерацијата на Република Македонија, го имат развиено во Охрид и во другите градови, меѓутоа се уште не постои во Кавадарци. Чи со нашето дејствување на Тихтечкото езеро, да, вона како што рековте, нашата интенција е да што повеќе луѓето ги запознаеме со нивните обврски и права во однос на пловидбата, да едноставно на луѓето им презентираме ситуацијата дека пловидбата не подразбира само имање на еден чамец било каков и негово било какво возење, дека тоа подразбира техничка исправност на тој чамец која подлежи, значи, на прегледи од страна на капетанијата, дека човекот кој што управува со чамецот мора да биде лиценциран, односно да има поминато некаква обука и да има положен испит за управувач на чамец, и преку тоа нормално да ги стекнал основните вештини за управување со тој чамец, запознавање со пловидбени правила и прописи, запознавање со протоколот при нестандардни ситуации, запознавање со мотористиката, односно со техничките карактеристики на чамецот, отстранување на одредени наједноставни дефекти и така натака. Значи, сето тоа се минималните, да речам, постапки кои што мора да бидат направени за да се зголеми безбедноста на вода. Значи, тоа се стандардни процедури кои што мора и само мора да се воведат. Двајца вработени во неготинскиот катастар заработија кривични пријави за сторено кривично дело примање подкуп. Пријавените примиле подкуп во износ од 400 евра за да во рамките на своето службено овластување извршат службено дејствие што не би смеело да го извршат, односно извршиле упис на објекти куќи и дукен без соодветно барање за упис на недвижност објекти без геодетски елаборат за истото. 32-годишниот ЗИА, референт за прием на пријави во Одделението за катастар на недвижности во Неготино, и ДДЈ, 44 години, вработен како помлад соработник за геодетски работи во катастарот, заработија кривични пријави за сторено кривично дело примање подкуп. Кривичната пријава ја поднесе одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал до основното јавно обвинителство во Кавадарци. Пријавените во својство на службени лица, а заради стекнување со противправно на имот на корист, примиле парични средства подкуп во износ од 400 евра, за да во рамките на своето службено овластување извршат службено дејствие што не би смеело да го извршат, односно извршиле упис на објекти, куќа и дуќан, без соодветно барање за упис на недвижност, објект и без геодетски елаборат за истото. Имено ЗИА и ДГ завчера, односно на 25-ти овој месец, на оштетено лице од Неготино му побарале парична награда подкуп во износ од 900 евра, а вчера примиле парична награда подкуп во износ од 400 евра. Во договор, останатите 500 евра дополнително да им ги даде, со цел на име на оштетеното лице, односно во негова собственост да впишат објект, куќа и дуќан, без притоа да се поднесе барање за упис на недвижност, објект и геодетски елаборат за истото, што е спротивно на Законот за катастар на недвижности, информираа од Министерството за внатрешни работи. Денеска Општина Неготино го подели јубилејниот 100-ти ваучер за новороденче и во наредниот период ќе се спроведува одлуката на Советот за исплата на еднократен надомест на родителите од 7000 денари за секое новородено дете. Родителите кои добиваат принова во Неготино од почетокот на септември минатата година почнаа да добиваат и еднократен надомест од по 7000 денари. Општината денеска на свеченост подели нови 38 ваучери, а символично беше доделен и 100-тиот ваучер. Градоначалникот на Општина Неготино Ванчо Апостолов нагласи дека со оваа мерка се стимулира наталитетот во општината, а одлуката е донесена следејќи ги владините мерки за пораст на наталитетот во државата. Денес на една пригодна свеченост го доделивме 100-тиот јубилеен ваучер и со тоа, значи, за овие 6 месеци од кога е донесена мерката на 30 август, заклучуваме дека се исполнуваат нашите очекувања. Значи, за 6 месеци 100 дечиња, за цела година, колку што кажува статистиката, околу 200 дечиња очекуваме, и оваа мерка се надеваме дека ќе влијае стимулативно за таа бројка во иднина да се зголемува. Ние со мерката континуирано и перманентно ќе продолжиме и понатаму, и со тоа гледаме дека кај самите родители на новородечињата се чувствува
една благонаклонетост и сакаат, значи, да мерката и понатаму се проведува, и мислам дека ние тука нема да застанеме, че ја следиме владината стратегија и политика за зголемување на наталитетот преку се повеќе вакви мерки. Родителите за кои се наменети овие вредностни ваучери се задоволни од мерката што ја спроведува општината. За нас како млади родители оваа мерка е имала големо значење бидејќи овие средства принесуваат значи во првите денови од животот на нашето новороденче. Сметам дека ваквата иницијатива е добра. Мислам дека општина Неготино е една од општините која што меѓу првите ја спроведува оваа мерка и секако честитки за неа. И јас би ја поздравил оваа мерка на градоначалникот на општина Неготино и би кажал дека е од голема помош, исто како што каже и претходната соговорничка, дека на почетокот за малото дете се не необходни, него се потребни тие пари. Намалениот наталитет во земјава има одраз и во образованието. Се почесто училиштата имаат намален број на ученици. Општина Неготино работи и во таа насока. Градоначалникот рече дека во административна процедура е барањето за отворање на нови паралелки во средното училиште. Веќе имаме доставено барање до Министерството за образование за отварање нови паралелки во Општина Неготино, кои се дефицитарни, односно нашите ученици од Неготино, каде што најмногу посакуваат да учат и веќе е во административна постапка и мислам дека Министерството ќе ни одобри да отвориме 2 до 3 нови паралелки со тоа да ги задржиме во нашиот град сите ученици од средно образование. Се реконструира патот од селата Мамутчево до Иванковци. Во општина Велес ќе се обнови делницата долга десетина километри. Според проектот е предвидено проширување од двете страни на патот и поставување на асфалт за реализирање на градежните активности се предвидени 30 милиони денари. До селото Иванковци ќе се стигнува по реконструиран пат. Почна обновата на делницата долга десетина километри. Се работи на потегот од селото Мамутчево па се до влезот на Иванковци. Проектот предвидува проширување на асфалтниот коловоз, поставување на нов асфалт и тампонирање од двете страни на патот. Целокупниот проект изнесува околу 9700 нешто метри, значи скоро 10 км пат. Реконструираме и го правиме онака како што треба во сите стандарди и прописи. Патот ќе биде само асфалтната трака ќе биде 3,70 м, заедно со банкините ќе изнесува 5,20 м. Целокупната инвестиција е негде околу 40 милиони денари, од кои што само оваа делница ќе кошта негде околу 30 милиони денари. Дефинитивно, заедно со завршувањето на целокупниот проект и асфалтирањето од дебелината од 7 см на асфалт што ќе биде поставен нови пат, тоа значи дека целокупната инвестиција кошта околу 700.000 евра. Тие се пари обезбедени со соработка со Лазна Република Македонија. Ние очекуваме дека за месец дена патот ќе биде доведен до една завршна фаза. Од локалната самоуправа велат дека паралелно со асфалтирањето на патот ќе почнат и градежните работи за реконструкција на улици во Иванковци. Парите за изведба на овој проект се обезбедени преку програмата за рурален развој. Инаку, градоначалникот Чадиев вели дека во следниот период ќе се работи и на други локации во општината. Објаснува дека од почетокот на годинава реализирани се 20 на инфраструктурни проекти. По Каласлави денеска или утре завршуе една улица, имаме завршена, направивме улица исто така во Горно Оризари, ќе направиме уште една за десетина дена, почнуваме проект таму. До Раовецко завршивме сегментот во Раштен, имаме две улици направено. Сега ни стигнува проектот за безбедност на сообраќајот, односно за легнати полицајци кои ќе бидат поставени во Бузалково. По месец дена почнуваме со работи во селото Бузалково и таму ќе правиме една улица. Инаку реконструкцијата на патот кон Иванковци почна лани. Се работеше на потек долг 1500 метри од регионалниот пат кон Штип до селото Мамутчево. Алијанса за позитивна Македонија од синоќа во Кавадарци официјално со своји простории се формира и општинскиот изборен штаб. Председател на истиот е членот на извршниот одбор доктор Дукадин Маневски.
Алијанса за позитивна Македонија ги собрала потребните подписи и одвижење прераснува во политичка партија. Ова, меѓу другото, синоќа пред членството го најави председателот Лјупчо Зиков. Тој присуствуваше на отворањето на просториите на Обштинската организација во Кавадарци и најави подготвеност за учество на парламентарните избори, кога и да се одржат во Македонија. Синоќа беше формиран и Обштинскиот изборен штаб, а за негов председател е избран доктор Дукаден Маневски. Посебно ни е драго што отвараме вечерва еден штаб на едно многу убаво место, на едно прекрасно место во Кавадарци. Такво место како што впрочем Алијансата за позитивна Македонија и заслужува. Ние вечерва сме посебно радосни заради тоа што поминавме неколку места во овој дел на Македонија. Во Кавадарци дојдовме од Градско, каде што го промовиравме може би најсилното нешто што ни се случи во оваа фаза на развојот на Алијансата за позитивна Македонија, на нашето движење, а тоа е добивањето советник во Советот на Обштината Градско, со што практично Алијансата и влегува во некаков тип на власт и предизборите. Алијансата за позитивна Македонија ги собра потребните подписи, преку 1200 подписи собравме, со што се исполнуваат условите да во сабота, која ќе биде главниот одбор на Алијансата за позитивна Македонија во Скопје, ја донесеме потребната одлука, а тоа е Алијансата од движење ќе премине во политичка партија, подготвена за следните парламентарни избори, кога и да бидат. Процедурата за парламент, за регистрацијата на нашата партија ќе почне од понеделник, бидејќи веќе сите услови се исполнети и немаме што понатаму да тактизираме, особено поради фактот што најверојатно и почетокот на процедурата ќе се поклопи со некои нови политички движења во Македонија од понеделник натаму, која ќе се знаат председателските кандидати, која ќе почне и некаков тип на потврда кампања, па најверојатно, како што сите информации кажуваат, и веројатно ќе се создадат услови за прогласување на предвремени парламентарни избори. Најве да не шпекулираме, да оставиме тоа да видиме што ќе се случи во понеделник. Председателот на главниот одбор на Алијансата за позитивна Македонија, професор доктор Владо Бучковски, во обраќањето пред членовите нагласи дека на идните парламентарни избори Алијансата за позитивна Македонија ќе станела втора политичка сила во Кавадарци. Во Кавадарци веројатно ќе имаме еден од најискусните наши членови на чело на изборниот штаб. Тоа ќе биде доктор Дукаден Маневски, кој верувам дека гарантира успех со него и со екипата што има околу себе, со подпредседателот Баба Джаков, еве го до мене, со Зоран Захариев, кој е член на нашиот главен одбор, со еве го Димитар Мукаетов, со Гоце Величковски, со нашиот координатор. Убеден сум дека во Кавадарци на следните парламентарни избори ќе бидеме политичка сила број 2. Подари Мартинка, израдувај дете, мотото на хуманитарната акција организирана од детската градинка Рада Поцева, Кавадарци. Подари Мартинка, израдувај дете. Ова е мотото на хуманитарната акција организирана од страна на детската градинка Рада Поцева, во која се вклучени сите 4 работни објекти во Кавадарци. Дечињата од градинката денес активно ги изработуваа мартинките, кои утре ќе ги подарат на неколку групи социјално загрозени дечиња, но и на случајните минувачи кои ќе треба да ја покажат својата хуманост, истовремено и наградувајќи го трудот на најмладите. Работиме со задоволство, дечињата се толку креативни, вели за КТВ воспитувачката Ангелинка Стојанова Божинова од работниот објект Снежана. Оваа акција е организирана во сите 4 објекти од страна на градинката Рада Поцева и целта на оваа акција е изработените мартинки кои што ги изработуваат дел од вработените и дечињата од големите групи во сите 4 објекти, да ги подариме мартинките на дечињата кои што се од предшколска возраст, од социјално загрозените семејства и од самохрани родители. Дечињата од градинката на ден 28.2.2014 година изработените мартинки ќе ги подарат на случајни минувачи на неколку локации во централното градско подрачје.
а исто така, че бидат посетени неколку институции, на кого еве јавно им се заблагодаруваме. Затоа денес ве поканивме на гости во нашиот објект да доловите дело од атмосферата во која децата ги изработуваат мартинките од црвен и бел конец, кои според верувањата носат љубов, среќа, здравје, добрина и радост. Мартинката е символ на радоста, љубовта, месец март и пролетта. Особено е драгоцена кога е изработена од вредните детски рачиња кои неуморно создаваат за да подарат. Утре, ако случајно наидете на овие мали креативци и хуманитарци, покажете и вие хуманост кој колку сака и насмевнете и се на радоста што ја даруваат најмладите. Зорица Јовчева и Анастазија Голчева и двете со први награди освоени на меѓународниот надпревар Даворин Јенко во Белград денеска беа на прием во кабинетот кај градоначалникот Александар Панов. Зорица Јовчева и Анастазија Голчева, ученички во Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицев Рале Кавадарци и двете со освоена прва награда во различна категорија на надпреварот Даворин Јенко во Белград денеска беа на прием во кабинетот кај градоначалникот Александар Панов. Какви се импресиите? Што носи музиката? Тешки ли се противниците и кој од кого ја наследил музиката? Се дискутираше со младите музичари, градоначалникот Панов и ментор на двете млади, но успешни пианистки. Директорката на Кавадаречкото музичко училиште зборуваше за патот по кој чекори училиштето за почетокот на следење врвни семинари и обуки за надпревари и резултатите кои денеска, благодарение на сетото, а искуство го жнеат младите ученици-музичари. Менторите пак на двете првонаградени пианистки зборуваа за надпреварите кои ги оставаат зад себе и оние кои следуваат и за кои во моментот работат со ученици. Дека имаме расадник на таленти, уште еднаш потврди и градоначалникот Александар Панов. Веќе не бројам по кој пат примам ученици од Основното општинско музичко балетско училиште Лазо Мицев Рале од Кавадарци. И токму тоа ми беше една од причините да пред неколку години отпочнеме една иницијатива да за кревање на рангот на ова основно во средно училиште. И морам да кажам дека тоа, независно од тоа што еве не успеваме тоа да го направиме, ова што се случува со нашите деца, што ни носат награда, еве во конкретниот случај од Белград, е дополнителен стимуланс за нас, повозрастните, да мислиме за нив и да се бориме едноставно да ова основно училиште го дигнеме во ранг на средно училиште. Овој пат имаме мали ученици по клавир, и навистина сум горд што во нивно име прво, потоа во името на училиштето и во име на локалната самоуправа Кавадарци беа во Белград и освоија високи награди. Секако тука се и нивните професори, наставници кои што, реков пред малку, си ги берат плодовите од нивната макотрпна работа. Јас би сакал само еве јавно да изразам благодарност за учениците, за училиштето, за наставниците, за професорите и да им посакам и понатаму да продолжат по тие стапки, односно да го представуваат Кавадарци како во државата, така и на меѓународните надпревари надвор од државата. Колку за еден учител е стимул првата награда на ученикот, еве што вели Јелица Лазарова, инаку професор на Зорица Јовчева. Јас мислам дека кога ученикот го водиш негде на надпревар, добива награда, то представува и предизвик за уште по за добивање уште повеќе награди. Работиме со учениците доста, скоро секојдневно и се интересираме за на кој надпревар додиме. Ова година бевме на Даворин Јенко и во јака конкуренција во предкатегорија со ученичката Јовчева Зорица освоивме прва награда. Иначе во конкуренција ни беа ученици од Азербејџан, од Словенија, Србија и од Македонија. За младата Зорица ова е едно големо искуство и награда што ветува многу. Жирито го освои со следните композиции. Со Алегро, Сонатина и Кокошката и Лисицата. Горда на својата ученичка и Весна Павлова, професор на Анастазија Голчева. Среќна сум што во изминатите неколку години имав прилика да работам со исклучително талентирани ученици, како што е во моментот Анастазија Голчева. Уште една прва награда освоена на меѓународниот надпревар Даворин Јенко во Белград, во висока конкуренција. Задоволството беше
големо да се биде дел од тие уметници, значи дел од таа конкуренција. Во моментот се подготвуваме за аудицијата со Македонска филхармонија во Скопје, зашто накнадно ќе бидете обавестени. Анастазија во завршна година музичко училиште, но дали музиката и понатаму ќе биде неизина определба? Не сум уште сигурно, но се надевам да. За Голчева оваа награда е повеќе од значајна, стимул за уште поголеми успеси, а за градоначалникот Панов неизината и наградата на Зорица доволна причина да размислува и поработи на тоа. За најуспешните ученици од музичкото училиште да обезбеди виза за посета на елитен концерт и учениците и нивните ментори за својот успех добија подароци од градоначалникот. Спортски со табла, шах и пикадо денеска се дружеа полициските службеници и пензионерите. Продолжува соработката помеѓу Кавадаречката полиција и Сдруженијето на пензионери. Со табла, шах и пикадо, спортски преку пријателски двомеч денеска се дружеа полициските службеници и пензионерите од Кавадарци. Секој со своја приказна за време на играта. Се раскажуваше за младоста, живеењето тогаш и животот сега, чекорен по модерен терк. Полициска станица од обшта надлежност Кавадарци и Сдруженијето на пензионери ја продолжуваат соработката. Ова се потврди уште еднаш денеска на традиционалната средба, на која освен спортската дружба одржана беше и едукација за како да се заштитат пензионерите од кражби и измами. Димитар Каракулев, инспектор во Кавадаречката полиција, потврдува дека соработката со луѓето од третата доба на едукативно забавен начин продолжува и понатаму. По повеќе години, значи традиционално, ја одржуваме оваа соработка со Сдруженијето на пензионери од Кавадарци. На тема превенција од изноми и джепни кражби, каде што како жртви се јавуваат пензионерите, значи редовно секоја година, тоа веќе ни стана и традиција, соработуваме со нив како целна група. Значи покрај предавањето на оваа тема, покрај изнесувањето на најчестите начини на кои што се вршат овие кривични дела врз пензионерите, разработка на случаи кои што се случиле во изминатиот период, значи кривични дела каде што жртви се токму пензионерите, имаме и втор дел, значи спортски надпреварувачки, каде што ете на еден пријателски чин, начин ќе се спротиставиме полицијата со пензионерите во спортските дисциплини шах, табла и пикадо. Значи го продолжуваме ова наше дружење со работка, се со цел значи таквото нешто уште повеќе и да го продлабочиме. И слободно можам да кажам дека ова е нешто единствено што се работи на нашите простори во Македонија, значи ваков тип на соработка. Значи, од заеднички интерес и за полицијата, и за пензионерите. Колку често полицијата ги открива тие, да ги наречеме, злосторници, кои што на мета ги имаат токму пензионери? Значи, тука имавме и стручно лице, инспектор, кој што работи токму на откривањето на овие кривични дела и кои што се обрати токму на пензионерите. Значи имаме добра откривачка дејност, меѓутоа ова ние го правиме сега на еден превентивен план, значи со едукација сакаме овде присутните пензионери и тие што не се овде, преку вас како медиуми и преку секојдневното нивно дружење, да се пренесат овие искуства и овие пораки од нас, за да истите не се доведат во ситуација да бидат измамени од сторители на овие кривични дела кои што нормално си бараат свои жртви и токму ги наоѓаат во редот на пензионерите поради нивната добрина, затоа што ете секојдневно се среќаваат со нив на улица и ја искористуваат нивната добрина, нивните забавени движења и на тој начин значи ги прават овие кривични дела врз пензионерите. Задоволни од соработката со полицијата се и пензионерите. Во нивно име зборуваше председателот на Сдруженијето Ристо Анѓушев. Ова соработка е внесена и во нашите програми на Сдруженијето на пензионери Кавадарци. Ние имаме повеќе активности. Една ова смесена во делот на активността во Комисијата за спортот, нашето сдружение, и ова средба држаме обично во март, секоја година, и бидејќи средбата може да користи многу поучно за нашите пензионери, кои се доста наивни од добрина, што старите луѓе се обично
потакива, мечтава сега време да се измени. На крајот од спортските игри во кои активно учествува 36 мина надпреварувачи, доделени беа признанија и благодарници за најдобрите. Во секоја дисциплина и категорија наградени беа оние со пласман за прво и второ место. Започнува со имплементација проектот спортските активности фактор за превенција од малолетничка деликвенција. 40 основци и средношколци бесплатно ќе бидат дел од 12 спортски клубови во Кавадарци. Оваа недела Обштинскиот совет започнува со имплементација на проектот спортските активности фактор за превенција од малолетничка деликвенција. Преку него, околу 40 ученици од сите основни и средни училишта ќе бидат вклучени во бесплатно посетување на часови по спорт и во фудбал, кошарка, карате, ракомет, гимнастика, џудо, стрелаштво и одбојка во 12 спортски клубови во градот. Минатата недела беше одржана и средба со родителите која ја во Одеше Љубица Кочева, психолог и одговорно лице од Обштинскиот совет. Кочева на присутните во детали им ја објасни целта на проектот, како и важната улога на родителите во него, како во делот на мотивирањето на учениците за спорт, така и во регулирање на нивното однесување околу дисциплината и соработката со училиштата и спортските клубови. По барање на Обштинскиот совет, сите родители потпишаа согласност дека дозволуваат нивните деца да бидат дел од проектот на Обштинскиот совет за превенција од малолетничко престапништво, како и изјава за нивната здравствена состојба. Од Обштинскиот совет, како и родителите, се задоволни од почетокот на проектот и целосно се сложија дека проекти од ваков тип треба да има повеќе. Свесни дека проектов немаше да биде возможен без несебичното залагање на спортските работници, членовите на советот и родителите, посебно благодарност и признание во врска со овој проект и му патија на спортските работници. Залагајќи се пред се учениците да имаат квалитетно исполнување на слободното време, освен во спортски активности, учениците преку Обштинскиот совет ќе имаат можност да посетуваат и бесплатни часови по странски јазици. Времето утре ќе биде умерено облачно, попладне во повеќе делови од земјата, нестабилно со врнежи од дошт. Утринската температура од минус 1 до 6, дневната од 7 до 15 степени. Врнежи од дошт ќе има и за време на викендот. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.